Почитувани дами и господа, граѓанки и граѓани на Штип, добра вечер. По повод денешниот меѓународен ден на социјалната правда 20 февруари, иницијативата која ја покренаа граѓанските организации Социјална правда сега денес е ваш гост. Денешното наше гостување на площадот во Штип е своевидна промоција на оваа иницијатива која покренаа Цивил Центар за Слобода, Македонската платформа против сиромаштија со поддршка на Германската фондација Фридрих Еберт, граѓански организации кои се засегнати од намалувањето на корпусот на човековите права, особено оној дел кој е поврзан со социјалната правда. Токму затоа, сите оние граѓански активисти заинтересирани за јакнење на свеста, на граѓанската свест, за важноста на социјалната правда и за нејзината вклученост во сите обштествени токови во Македонија, ја покренаа иницијативата која во следните неколку недели и месеци ќе се одвива во разни градови ширум Македонија. Изборот на вашиот град Штип како место на кое ќе почне презентацијата на иницијативата и ќе се промовираат нејзините вистински цели не е случаен. Се работи за град кој со децении се нарекуваше македонски Манчестер заради бројот на текстилните фабрики и текстилните работнички и работници кои тука заработуваа за екзистенција, а од друга страна Штип е и град кој според некои неофицијални статистики во Македонија е град со најголем број политичари по глава на жител на национално ниво. Токму затоа се решивме да почнеме од тука, овие граѓански организации кои се обидуваат да засилат граѓанската свест за важноста на социјалната правда, која не се сведува само на меѓусебна хуманост и размена на добра, туку треба да биде еден од фундаментите за развојот на демократското општество во Македонија. Сакавме да бидеме ваши гости, иницирани од приказните кои ни стигнаа од тука. Новинарите од редакцијата на Цивил Медија последниве недели неколку пати доаѓаа во Штип и при посетите во градот разговараа со штипјани, ги снимаа нивните изјави кои ќе видите во подготвениот видеоматериал. Снимена е анкета во која помладите штипјани одговараат на прашањето дали нивниот роден град или градот во кој денес работат, живеат или студираат, ќе биде и град на нивната иднина, а повозрасните ги прашувавме дали постои социјална правда или социјална неправда во нивниот град. Оној дел кој е можеби круцијален во видеосегментите се сведоштвата на текстилните работнички и работници во некои од многуте конфекции и текстилни фабрики, кои, говорејќи за нивните животни судбини, ја пласираат приказната за социјалната правда во Штип, во штипските конфекции, говорат за жал за мобингот, говорат за навредите, говорат за сето она што морале да го жртвуваат за да ја остварат голата екзистенција. Меѓу многуте приказни избравме три, за жал нашите соговорници избраа да говорат само анонимно, што е последица на сето она што ни се случува во државата, но мислам дека нивните животни истории се доволно илустративни за сето она што е шлагворд за останатите снимени материјали. Во тие материјали ќе видите разговори и изјави на десетмина експерти за човекови права, новинари и социјални работници, луѓе кои се специализирале за социјалната правда, кои, како и нашиот домакин при едно од гостувањата, градоначалникот на Штип, господинот Илчо Захариев, говорат секој од свој аспект за социјалната правда и незиното постоење или непостоење во Штип и пошироко во Македонија. И се надевам дека нивните согледби ќе бидат доволно илустративни за сите вас овде присутни,
да го оствариме последниот дел од нашиот денешен настан, кој е замислен интерактивно, со отворен микрофон, да ве охрабри и повика сите вие кои имате прашања, иницирани од оно што ќе го видите во видеопрезентацијата или воопшто од собствените искуства, или имате одредени ставови, повелете, јавете се, отворениот микрофон ќе ви биде достапен. На делот прашањата, доколку можат, ќе одговорат нашите денешни гости, експертите кои се дојдени со нас од Скопје. За делот прашањата, доколку се упатени на локалната или власта на државно ниво, ќе се обидеме ние да ги пренесеме, за да ги добиете одговорите. А за делот вашите ставови, може би ќе биде доволно и тоа што ќе ги пренесете на вашите сограѓани кои се денес тука или кои ова ќе го гледат потоа на штипските локални медиуми и секако на интернет. Денес, покрај поддршката која за целата иницијатива Социјална правда сега на граѓанските организации од Македонија им ја дава фондацијата Фридрих Еберт, како своевидна поддршка за значењето на социјалната правда во воспоставувањето на демократско општество, ќе имаме и изјавата на нејзината екселенција амбасадорката на Германија во Македонија, Катрин Алтхаузен. Потоа ќе ги представиме статистичките податоци и ќе почнеме со видео прилозот.